Бурна ноќ за стотици возачи на македонските патишта. Тешките товарни возила кои останаа заглавени на автопатот Веле Скопје го оневозможија сообраќајот и за автомобилите. Екипата на 24 вести исто така цела ноќ остана заглавена. Камионите и автобусите беа оставени на среде автопат, што ги примора возачите да возат криволиниски и да се пробиваат низ нив. Сепак, најголемиот застој го направија возачите без зимски гуми и ланци. Останатите возачи беа принудени долго време да туркаат на студ и ветер. Двајца полицајци се движеа низ колоната, а револтираните возачи побараа од нив да ги исклучат од сообраќај автомобилите без зимска опрема, но тоа не се случи. Механизацијата која требаше да го исчисти снегот беше премногу голема за да помине помеѓу камионите и автобусите. По 5 часа пробивање, екипата на 24 вести стигна до Скопје, но голем број возила останаа заглавени на автопатот.